Интернетот го промени дејството на милиони деца. Децата, интернетот и дигиталните уреди ги користат од најмала возраст, а времето поминато на интернет се зголемува со возраста на децата. Со зголемувањето на ова време растат и негативните последици. Светските статистики покажуваат дека едно од пет деца во светот не сака да оди во училиште бидејќи е жртва на дигитално насилство. Во ова издание на Приказна ќе се осврнаме на оваа тема со акцент на грумингот како форма на дигитално насилство. Законите против насилство, особено против онлайн насилството, се прилично нови и се уште не се донесени во сите земји. Голем број земји, меѓу нив и нашава, мора да се подпираат на други закони, како што се законите наменети за заштита на децата од сите облици на насилство и дискриминација. Еве што успеавме да истражиме. Социјалните медиуми се опасни дури и ако тинеџерите ги користат одговорно. Децата многу често, имавме такви дојави, не беа за среќа, не беа многу бројни на телефонот Ало Бушевко минатата година, каде што има злоупотреба на снимени приватни или интимни снимки на малолетници, потоа споделени без нивно сознание. Што значи приватност? Што е интимност? Кои се моите права на приватност? Тоа вклучува и кога ќе одат на некоја интернет страница, што значи политиката за приватност, што значи кога, што значат колачиња, на кој начин ти ја изложуваш својата приватност и како тоа влие врз тебе. Тоа се работи кои што не треба да ги учиме попатно, ако се соочиме со нешто, туку навистина треба да се најдем по системски начин. Затоа и ги правиме истражувањата. Дигиталното насилство се јавува во повеќе форми и се манифестира на различни начини. При тоа детето може да биде жртва преку директен напад или индиректен напад преку посредник. Директен напад е кога детето е жртва, добива вознемирувачки, навредливи и оценувачки пораки на мобилен телефон, е-пошта или на чет. Се исмејува во чет собите или на интернет форуми. Се соочува со крадење или промена на лозинката за имејл или име прекар на чет. Има нарушена дискреција со тоа што се објавуваат и шират невистини, нечии тајни приватни податоци, компромитирачки фотографии на блог, чет или интернет. Станува предмет на снимање и дистрибуција на слики, пораки и материјал со сексуални содржини. Се игнорира, исклучува од групи на социјалните мрежи и се поттикнува на омраза по различни основи. Добива вируси, вознемирувачки фотографии, порнографија или друга несакана пошта на имејл и SMS пораки на мобилен телефон. Лажно се представува како друго дете или возрастно лице. Самите родители несвесно и ненамерно го нормализираат дигиталното насилство. Во кој случај? Повторно ќе кажам, кога не е премногу нагласено самото дигитално насилство, знаат да кажат со зборовите. Ајде тоа во школски денови сите сме го доживувале. Обиди, навикни се дека тоа треба да го доживееш. Или пак многу често знаат да им кажат на своите деца, обиди се сам да се справиш со целата ситуација. Научи како тоа да го направиш. Не внимавајќи дека со тие зборови го туркаат детето конкретно во грумери, конкретно кај сексуалните грумери, односно предаторите. Затоа што тука е почетокот кој што првично го приметуваат и го оправдуваат, повторно ќе нагласам, ненамерно го оправдуваат, односно го нормализираат. Индиректен напад е кога напаѓачот го напаѓа детето преку посредник кој дури може да не биде свесен дека е искористен, и тоа посредникот ја дознава лозинката на имејл адресата на детето или име прекар на чет и ја користи за испраќање вознемирувачки пораки до неговите пријатели, остава впечаток дека детето жртва всушност е тоа кое што ја врши злоупотребата. Пријателите го отфрлаат, родителите ќе преземат мерки, ќе му го исклучат интернетот, за жал, најчесто никој од нив не е свесен дека се посредници во злоупотребата на нивното дете.
Секоја форма на насилство кое што се случува при користење на дигиталните технологии, можеме да кажеме дека е дигитално насилство. Многу, нели очигледно тоа насилство се случува на интернет. Многу често овие предатори кои што ги викаме на интернет знаат да се многу тешко да се одлучи дали станува збор за некоја невкусна шега или забава, или пак нели шегата отишла предалеку и станува збор за дигитално насилство. Затоа што самите напаѓачи многу често знаат да кажат ја само се шегував или пак не сваќи се толку сериозно. Меѓутоа, доколку детето кое што е жртва во овој случај се чувствува непријатно и се чувствува вознемирено и повредено, тогаш можеме да констатираме дека самата шега отишла и предалеку. Исто така, доколку детето кое што е жртва, повторно ќе се изразам така, побарало од напаѓачот да престане со тоа однесување, а истото продолжи, тогаш можеме комотно да зборуваме дека станува збор за дигитално насилство. Нападот преку посредник е најсериозен и најопасен вид на насилство преку интернет, бидејќи често вклучува возрастни лица со лоши намери и најчесто со порнографски содржини. Сексуалните грумери се во суштина предатори кои што воспоставуваат врски со децата жртви за понатамошна експлоатација и злоупотреба на истите. Врските ги создаваат, врските ги воспоставуваат преку создавање доверба со тоа дете за понатаму да, нели, да извлечат експлицитни фотографии и видеа за, како што кажав, понатамошна злоупотреба на истите. Градењето врска со доверба и емоционалност помеѓу дете и најчесто возрастно лице преку комуникацијска технологија што има за цел регрутирање и експлоатација на малолетни лица заради сексуални цели е познато под називот груминг. Децата е полесно да се вклучат во потенцијално опасни контакти и активности заради возраста, љубопитноста и недоволната зрелост за сваќање на ризиците и препознавање на опасностите. Жртви на предаторите се деца кои што се изолирани од социјални контакти, деца кои што имаат помалку самодоверба, исто така деца кои што се поповлечени и пак ќе се повторам социјално неактивни, и тие се многу лесна мета за конкретно за овие предатори, и многу лесно можат да ги извлечат токму овие содржини. Овие можности ги користат луѓе кои што се исклучително добри манипулатори. Поседуваат вештини за воспоставување контакти и стекнување доверба и знаат како постепено да ги натераат децата да им испратат свои експлицитни фотографии или видеа. Тие користат заведување, уцена и закани. Начинот кој што подоцна, нели, го воспоставуваат предаторите на децата жртви конкретно окупирање на тоа дете на емоционален, физички и на нели сексуален начин. И не дозволувајќи му на детето буквално да се подпре ни на поддршка, ниту пак да повика помош од семејството, бидејќи истите тие предатори прават изолација на тоа дете од семејството и од било која негова поддршка од окружувањето. Позитивната употреба на технологијата која создава безбедни и ефективни практики е клучна во превенција од злоупотреба на технологијата. Најпрво, како наставници, ние кои го препознаеме, да допреме до нив, да ни се отвори, за да можеме, нели, да знаеме проблематиката, бидејќи тие деца кои се затвараат, нормално се плашат и од нас како наставници, да не дојде до пренесување на она што им се случило. Меѓутоа, кога ќе стикнеме до вербата да се отвори, тогаш може и процесот на решавање и да им помогнеме во тековно. Не е страшно, ова проблематика од сега пат постоила и во минатото. Родителите имаат клучна улога. Во прв момент, кога самиот родител би дознал за ситуацијава, прво нешто што го обзема родителот е бес. Без и лутина за тоа што се случило на неговото дете. Многу често родителите знаат да избубнат и тој без да го пренесат на своите деца. Меѓутоа, зошто е тоа погрешно? Многу е битно да се нагласи, затоа што доколку тој без се пренесе на тоа дете, детето првично ќе се чувствува виновно за тоа што не успеало само да се справи со проблемот, нели, во кој се наоѓа, од една страна, а од друга страна ќе се чувствува виновно за тоа што предизвикало лутина кај својот родител.
Затоа многу е битно во овој момент родителот да пружа поддршка на детето на начин со тоа што ќе поминува повеќе време со него дома, истражувајќи околу проблемот, разговарајќи и укажувајќи му на детето дека не постои ниту една причина која што е оправдано да резултира со насилство. Многу често децата во вакви ситуации нема да сакаат да откријат се околу проблемот, меѓутоа укажувајќи му на детето на стратегии со кои што нели возрасното лице повеќе умее да се справи отколку детето, заеднички може да стигнат до решение на истиот проблем. И исто така тука е пожелно нели доколку се процени да се вклучи и стручно лице од областта на менталното здравје, кое што првично ќе помогне кон успешно решавање на самата проблематика, но исто така ќе помогне и како на семејството, така и на детето, ќе помогне за некои наредни вакви слични ситуации успешно самите да се справуваат. Сосема трета страна, детето исто ќе научи и ќе гледа како неговите родители се справуваат со вакви сериозни проблеми, нели во иднина му дава и дополнително искуство. Училиштата треба да осигурат дека наставните стратегии и цели ги поддржуваат иновативната и привлачна употреба на технологијата. Најголемиот момент ќе се помогне мене со други, ако се едуцираме, што повеќе и децата да се отворат, што е дозволено, што не е дозволено, а тоа е култура. Тоа е културата на нашето однесување. Ние ако се несуваме културно надвор, културно ќе се несуваме и на социјалните мрежи. Често пати сите ние и возрастните, но акцентот ќе го ставиме на децата, може да бидат жртви на насилство во дигиталниот простор. Што значи дигиталното насилство? И овој пат сакам да ставиме акцент на грумингот како дигитално насилство, затоа што многу малку се зборува кај нас, дури не успеав да најдам соодветен превод за да го одоловиме точно значењето и за да видиме каков е овој проблем со кој што се соочени децата. Така нема соодветен превод, односно како што долго време за булингот и се уште кај нас се употребува терминот булинг, што е најдовме еден вид на меѓуврсничко насилство, така и за грумингот. Всушност, интересно е што кај нас, велам, може би не соодветно, меѓутоа не доволно се говори. Тоа е во контекст на сајбер насилството и во контекст на она што се случува на тој сајбер простор, на тој интернет простор, ја што велам на тој нереален свет во кој што всушност денес делот младите за жал живеат, имагинарен свет, навистина е нешто што не е велам далеку од нас, иако многу ми неотворено сегаш се говори за тоа и мислиме дека е всушност далеку од нас. Односно дека кога ќе гледаме некоја серија или нешто или некоја вест кога ќе слушнеме на масовните медиуми во контекст на демнење, во контекст на тие предатори, во контекст на дека се случува киднапирање кое што предходело на одредено демнење и следење во тој сајбер простор преку интернет, преку социјалните мрежи, преку тие други трипови, преку форуми, преку јавни соби кои што се дел од тој простор. И тогаш сметам делот повеќето мислат дека да, тоа е во Америка, тоа е нешто што е далеку од нас. Всушност не сме свесни дека нас тоа не се случува овде и сега, во нашата држава, во нашите училишта и дека ние мораме многу посериозно да пристапиме кон таа проблематика. Односно, треба да станеме свесни дека денеска во 21-виот век ние живееме во ерата на масовните медиуми, живееме во ерата на дигиталниот свет и сега може би затоа велам може би не се пристапува толку сериозно, затоа што се смета дека во ера кога имате вие во глобализација, кога имате напредок во сите сфери, развојни технологии, прогрес, дека насилството не само што не би го изгубило здивот со современието, напротив, се етаблира како еден од најсериозните облици на девијација, како нешто за кое што ние треба и текако посериозно да пристапиме и често пати дури велам, кога зборувам ја за таа национална стратегија, ми велат и премногу ставаш акцент на дека треба да се изработи. И не го сваќа значењето на национална стратегија за насилство, ставајќи посебен акцент, велам, на сајбер насилството.
бидејќи Националната стратегија не е само парче хартија, кој што Националната стратегија вклучува механизми како да препознаеме, механизми кои што ќе ги учат не само ќе се посветат на семејството, механизми кои што ќе бидат дел од образовните курикулуми во рамките на образовните институции, но и самите деца во текот на целото тоа школување, како самите ти да се заштитат. Односно, често пати велам поготово процесот на адолесценција. Е период кога сакаме да откриваме, кога се љубопитни децата, сакаат да откриваат нешто ново и често пати нели тие авторитети од типот на родител или наставник не се така имате еден вид на револт или бунтовништво. Меѓутоа, треба да се укаже на последиците, страшните последици по нив. Како еве родителите да препознаат дека децата се жртви на сексуални предатори, со оглед на тоа дека често пати во дигиталниот простор, учеството во различни форуми, во чет групи, овозможува да разговараме, дури и ние возрастните, со некоја личност за која што не знаеме дали е вистинска, дали е таква како што ни се представува, може да е повозрасна, може да е помлада, може да е за друг пол од оној кој што се представува. Како родителите да научат дека тука може да има некаква опасност? Првенствено во однос на оно што велиме тој интернет или сајбер простор, како што споменав, јавните соби, форумите на кои што се дебатира, потоа тие сите социјални мрежи, почнувајќи од Фейсбукот, Твитерот, потоа ТикТокот. Често пати се смета дека ТикТокот дури нешто е нели кој што служи за забава младите, меѓутоа како може да биде можност да некој да тие предатори всушност ги представува опасност и ги демнат младите. Има неколку аспекти кои што се клучни, значени за родителите, но и за наставниците. Дури има и кратенки кои што ги споменам неколку кои што родителите често пати ги занемеруваат. Имаше на такви истражувања и потоа токму тоа од занемерувањето на тие кратенки кои што ги виделе на компјутерот на своето дете, сметала дека нешто е написано, а ќе ги кажам кои се тие кратенки кои што треба да внимаваат. Всушност и тие подразбираат дека се комуницира со некој што е непознат. Прво да објасниме што значи предатор. Онлайн предаторите или интернет предаторите, тоа се личности кои што имаат скриен идентитет, во најголем процент се машки, лица од машки пол, и лица кои што вршат одреден вид на психолошко демнење, малтретирање, заплашување, а во одредени случаи подоцна и физичко малтретирање на соодветна личност, а се нарекуваат предатори затоа што нивниот идентитет не е познат на личноста. И поентата нивна е најпрво како оди целата таа постапка кај предаторите. Прво тие стапуваат во контакт со одредена личност, и оно што е многу битно и значено е и за родителите и за наставниците, најчесто бираат лица кои што можеби во тој момент имаат изгубено самодоверба, не се задоволни со собствениот изглед, речеме крупно девојче можеби или некој девојче што или момче што да речеме има соодветно еве научари, на пример, јас сум била во одреден момент жртва во контекст на вербално насилство заради соодветната телесна тежина, меѓутоа нели секој од нас различно се носи, меѓутоа ако во тој период поготово на адолесценција, знаете кога сакате да изгледате совршено и тогаш сте поповлечени. Значи некој нема доволно самодоверба. Родителот мора да внимава да види дали неговото дете, да речеме ако било повлечено или потполно екстровертно не комуницирало и наеднаш почнува да става соодветна шминка, гардеробата минува или наеднаш има се зголемува самодовербата, треба се тогаш да се седне, затоа што тоа може да значи дека склопило пријателство со другарчиње, но еден од можностите е дека некој не изи дава комплименти. Потоа, значи прво стапуваат во контакт, потоа почнуваат со точно ја лоцираат жртвата и праќаат, ставаат онлайн лайк или ми се допаѓа на соодветни фотографии, кога а не го знаат лично, не се знаат мислам и гјусебно, не го знае ни девојчето или момчето кое што е жртва, за кого станува збор, и потоа почнуваат исклучиво не јавно да комуницираат, туку преку пораки.
во инбокс се праќаат пораки, колку се прекрасна фотографија, колку си прекрасна на фотографијата, колку убаво изгледаш, и сега замислете на едно дете кое што во тој период не е задоволно од самите себе, се некој да му дава континуитет комплименти, потоа вели, дури потоа го лоцираат често пати незиниот компјутер, знаат дури каде е местото на живење, затоа што тоа се искусни во контекст на сајбер просторот. И на крај имаме стапување во контакт и некогаш во најголем случај доаѓа до силување. Значи родителите да препознаат првенствено промената во однесувањето на детето. Или пак ако детето било незадоволно од образовниот систем, често пати критикувало и сега наеднаш нема веќе ништо во контекст на критика или не комуницирало, почнува да комуницира. Од друга страна, велам да го да посветат внимание на компјутерот или мобилниот телефон на своето дете, посебно во период на адолесценција. Ги споменав кратенките, например. PAW, што значи тоа? Parents are watching. Значи потоа POS. POS. Ако кратенка вие POS, parents over shoulders. Значи родител позади рамет, значи всушност често пати тие кога им даваат комплименти или ASL, age, sex, location. Значи возраст, пол и локација каде се наоѓаат. Сакате да кажете дека со овие кратенки ги обликуваат во комуникацијата? Апсолутно, но и често пати кога родителот не разговара отворно со своето дете, и детето кога некој веќе му дава комплимент во тој контекст или веќе разговара, и тие кратенки доле се пишуваат, нели, во таа комуникација, и сега вие поминувате и гледате АСЛ, ПОС. Значи, што вас тоа ви значи? Тоа се кратенки кои што всушност треба да се посвети внимание и се аларм дека нешто се случува. Значи, многу лесно, ако да речем имате дете кое што било одлично, или дете кое што било еве да речеме екстровертно во контекст на тоа се дружело, кое што сакало се истекне во контекст кога имате некое испрашување, или и сега наеднаш ако се повлече, ако го гледате дека тоа било можеби лидер на групата, комуникација со повеќето, постепено веќе не е лидер, се затвора самото во себе, значи не сака да ги потенцира знанењата кои што ги поседува, тоа веќе ви е аларм. Од друга страна, фацијалната експресија. Јогаш многу можеме да познаеме преку фацијалната експресија. Е, тука е таа разлика во однос на предаторите, затоа што децата на некој начин интелигентите почнуваат да им веруваат, затоа што тие постојано им даваат комплименти, дека ги на некој начин ја зголемуваат не да само доверба. Меѓутоа, деца не може да видат за кого станува збор, затоа што онлайн предаторите се анонимни познаници. И тука конкретно мора наставниците да му објаснат на детето дека онлайн просторот или пријателите на социјалните мрежи треба да имаме пријатели кои што ги познаваме, каде што се надградува пријателството, да не се прифаќаат личности кои што не ги познаваме, да не се прифаќаат личности кои што да речеме немаат реал слика од себе си. Најчесто ставаат слика од некоја убава природа, слика од домашно милиниче, маче, куче кое е баш малечко сладко, слика од бебе, нешто што вас си буди топлина и емоција. И така го прифаќате, нели, сигурно да стави некоја фотографија на својот профил која што со мрачни бои или нешто што нема да ве привлече. Токму предаторите знаат што сакаат. И затоа ставаат тој тип на фотографија на својот профил, која што ќе ги привлече. Велам, и начинот на кој што комуницираат, тоа се тие петте начини, велам, прво лоцираат жртвата, почнуваат, дури не индивидуално секогаш, може индиректниот начин, некој дете е на одредена фотографија ставено, не ја ставил тој, значи, лично, и тогаш тие гледаат дека му тоа дете најчесто може би на страна стои, не е во центарот на внимание, и точно тие се на некој начин добри психолози и ги ловат децата. Да речеме, имате вие на запад алка. Алка која што обична алка вака изгледа, тенка, меѓутоа таа е поврзана со, тој е цел систем вграден во училиштето, и таа алка е поврзана, има едно копченце тенко,
кое што ако детето почувствува или е жртва на сајбер насилство или некој друг тип, тој соседно притискање, неговата лична алка е поврзана со еден од родителите, најблиската полициска станица, чуварската служба во училиштето и класниот раководител. Значи, во истиот момент добиваат сигнал сите и веднаш се реагира. Има некои анализи кои што ги разгледував и кои што кажуваат дека едно од пет деца кои што се жртви на дигитално насилство не сака да оди во училиште, се затвара во себе, споменавте и суицидност. Дали ние имаме свесност дека ова е сериозен проблем? Најновите истражувања покажуваат дека 78% се девојчиња жртви на сајбер насилство, 12% се момчиња. Од тоа, во 70% на случаи биле барани демнени од предатори, биле барани фотографии. 6% биле изнуда на пари и 10% изнуда на сексуално, значи полов напад, што е реално секое 10-то дете, значи кое што било жртва на сајбер насилство, било на некој начин жртва на полов напад. Јас морам да кажам, имам студентка која што го сподели тоа искуство, дека има соодветен проблем и не била задоволна, честопати била жртва на емоционално насилство во училиштето и на вербално насилство. Се затворила во себе и потоа се отворила социјален медиум, односно се отворила свој Facebook профил, каде што токму предаторот ја препознава, почнува да комуницира со нејзи, на крај завршува со силување. Девојчето се охрабри, го сподели и со другарчињата од групата. Меѓутоа, колку е смелост, значи таа една што го споделила, а колку мина не споделиле. И тоа беше навистина, велам, храброст од неј за да се соочите, да го кажете тоа јавно. Но тоа беше, вели, јас тоа го правам за да кажам на моите колеги, сега го говорам и Мурнице ме лазат. Која храброст на тоа девојче, колку страшно, што се таа трауми претрпува до ден делес, вели, да, ма тој на момент ми кажа дека јас сум прекрасна. И потоа отидов да се напијам кафе со него, да ја запознам личности, на крај завршува со силување. Тоа е предупредувањето. Тоа треба да им се говори. Дека онлайн личностите не се пријатели, непознаниците не се познаници. Ако вие не ја познавате личността, не ја прифаќете. Не е лесно да се препознае, особено заради тоа што децата многу се вешти денеска да ги кријат работите што се случуваат онлайн. Најчесто е како останатите видови на насилство што им се случуваат. Тоа би значело повлечени се, не сака да разговараат, многу често се тажни, анксиозни се, растревожени се, имаат проблем со одење во училиште, имаат проблем со возење во автобус, имаат проблем со другари, значи не може да остварат толку јаки социјални контакти, така да тоа се едни од знаците за последиците од булингот и како да го пропознаеме. Баш сега има едно ново истражување, се вика HBSC истражување, тоа е за однесувањето на децата во школска возраст. Земени се деца од 11, 13 и 15 години и заклучено е дека девојчињата од семејства со висок социјален статус се најголеми жртви на булинг. Така да, скоро што е големо изненадување барам за мене, така да нема некоја правило кој би можела да кажеме дека е жртва на булинг. Сите ученици, сите оние кои имаат било какви социјални проблеми, проблеми со контакти, повлечени деца, тука спаѓаат и децата со посебни потреби, апсолутно секој може да биде жртва на булинг. Последиците се огромни, првенствено самата изолација социјална која децата доживуваат има огромни негативни последици, како што се анксиозност, паника, панични напади, депресија, кај некој може да биде дури забегување во најразлични типови на зависности, може да биде понатаму проблеми во комуникација и од сите овие, така да речеме, социјални нарушувања може да оди до некои посериозни нарушувања кои се дури невротички и психотички. Првенствено, кога се работи со било каков тип на жртви, посебно деца, мора да се уважи нивната вистина. Многу често во нашата култура имаме нешто што се вика victim blaming или обвинување на жртвата,
каде што многу често на жртвата кажуваме што предизвика ти ова да ти се случи, како баш тебе ти се случува ова, што можеш поинаку да направиш. Многу е значено да се земе вистината на жртвата во однос на тоа што се случува. Да се уважи неговата болка, да се уважи улогата на жртва, да се уважи страдањето, тоа е првенствено. Потоа е разговарање, гледање што може да се направи. Тука имаат голема улога училишните психолози во основните и средните училишта, затоа што силеџиството не е проблем индивидуален, туку е проблем на сите нас, така да тие имаат главната улога преку препознавање, преку правење работилници, да се видат улогите на жртва, улога на насилник, улога на сирџија што се нарекува, оние што го следат тоа, така да една целокупна програма доколку се развие може и такако да се спречи да се помогне. Улогата на родителите е таму што тие најдобро го познаваат своето дете. Тие апсолутно може да направат се за него, може да разговараат со него, може да го препознаат, може да ги постават прашања од типот на со кој се дружиш, како се дружиш, што се случува кај тебе во училиште. Родителите може и да прашаат прашања од типот на вчера гледав емисија за селиџиство, за булинг, за онлайн булинг, што се случува кај тебе, дали има некакви случаи во школа, дали некогаш тебе ти се случило онлайн нешто да ти се случи. Така да многу може преку прашања и преку разговор со децата да се добијат некакви информации кои што понатаму би помогнале. Исто така може да се разговара со училиштето, со училишните психолози, како што би превзеле некакви мерки за тоа да може да се превенира. Дигиталното насилство кај децата предизвикува гнев, лутина, засраменост. За жал, мал е бројот на лицата кои пријавиле дигитално насилство. Луѓето се срамат и не се чувствуваат пријатно за да го пријават тоа. Еве што велат податоците кои што ги истраживме. Средствата за користење на интернет комуникација станаа ефтини и достапни за сите. Според податоците на Државниот завод за статистика, во првото тримесечје од 2022 година, од вкупното население на возраст од 15 до 74 години, интернет користеле 88,3%, а 73,9% го користеле неколку пати во текот на денот. Секојдневната комуникација се почесто се одвива во онлайн просторот. Во денешно време приметуваме дека многу од учениците, посебно во погорните оделенија, каде што е поголем пубертетот, најмногу во средна школа, моето искуство и оно што го следам сега, дека многу голема анксиозност се појавува кај средношколците заради моментот на тоа што они цело време се посветени на дигиталниот начин на комуникација и немаат каде да го извадат и они повеќе и повеќе бараат помош и од нас како наставници, а понатака бараат помош и од стручните служби. Последното такво истражување го правевме минатата година во септември, почетокот на октомври, на ниво на град Скопје, не на ниво на цела земја, и податоците ни велат дека голем дел, на околу 70% од децата се на интернет и тоа е реалност, и возрастните сме на интернет, тоа е дел од нашиот секојдневен живот. Најмногу ги користат Инстаграм, па Снапчат, па ТикТок, Фейсбук е тука некад и потоа и други некои Редит, Јутуб и други што ги кажуваа мрежи. На прашањето дали се жртви на дигитално насилство, само 8% одговориле дека се, но цела четвртина, значи над 25% имаат одговорено дека знаат некој што бил жртва на дигитално насилство, односно знаат некој кој што бил жртва на споделена лична фотографија, видео за кој што ниту дал согласност или ниту дала согласност, ниту знаеле дека тоа ќе се случи. Комуницирањето онлайн носи голем број придобивки, но покрај добрите страни носи и ризици од кои мора да се заштитиме. Истражувањата треба да послужат за нешто. Истражувањата треба да ни овозможат да знаеме што да правиме. Без разлика во која улога сме во однос на децата. Истражувањата ни кажуваат дека е повеќе од потребно, повеќе од необходно да се вклучи дигиталната писменост, сигурноста во дигиталните мрежи, комуникацијата во социјалните медиуми, што е приватност, кои се границите на приватноста во самото образование. Тоа е најдобриот
системски начин како да се влијае врз децата. Дури може да се вклучат во образовни активности и родители, за да можеме да бидеме посилни да се справуваме со ризиците. Секој може да стане жртва на дигиталното силеџиство, особено ранливи се младите. Се проценува дека едно од пет деца на возраст од 11 до 18 години на некој начин биле малтретирани преку електронскиот простор. Ова е поврзано со периодот на адолесенција. Многу е битно да се земе во предвид и да се проучи виртуелната злоупотреба, виртуелното насилство, токму поради тоа што многу често се случува кај лицата, кај младата популација и кај децата. Зошто? Затоа што конкретно тој е период на адолесценција, а адолесценцијата е еден критичен период за секоја млада личност кој што опфаќа еден склоп на односно низа на когнитивни и на емоционални промени кај тоа дете и истите тие промени можат да бидат клуч за понатамошен развој и оформување на таа личност кај детето. Затоа е многу битно да се запази овој период. Многу често дигиталното насилство, односно најчесто се случува во школски денови кај децата и доколку се жртви на истото, можат да резултираат, односно да искусат психолошки последици, исто така може да искусат злоупотреба на дрога, злоупотреба на алкохол и во крајен случај и самоубиствени тенденции. Едни од најчестите последици кои што се јавуваат кога се случи дигиталното насилство се намалените академски постигнувања, потоа анксиозноста, депресијата и така натаму. Ние наставниците секојдневно сме всушност како втори родители и сме повеќе време за разлика од нивните родители. Го препознаваме со тоа што нивното однесување поинаку. Некои деца се повлекуваат, се затвараат, не разговараат, не комуницираат со своите со другарчиња, ниту пак со нас воспоставуваат по некопат контакт или пак покажуваат преголема агресија. Значи, тоа се двата типа од на начин дека детето поминува низ некој тип на насилство. Ние денеска сметаме дека е нели дигиталното насилство, но постојат и други типови. Дигиталното насилство само малку го зголеми процесот и многу побрзо го активира. Со дигитално насилство си е исто, е во суштина е истата дефиниција на насилство. Тоа е повредување, злоупотреба, занемарување, односно нанесување штета, понижување на некој друг намерно, со намера, намерата е она што е битна, со тоа што се служи дигиталните уреди, дали е смартфон, дали е компјутер, дали е друг некој електронски уред, за тоа да се направи, дали преку SMS пораки, преку споделување на видеа без согласност и знаење, дали преку говор на омраза или постојано текстинг, на праќање на пораки заканувачки со намера да се нанесе, да се внесе чувство на страф или некаква друга штета на другата страна. Значи, насилството е насилство без разлика каде се случува, дали во физичкиот свет или во виртуелниот свет. И исто како што се случува и во физичкиот свет, исто се случува и во виртуелниот и помеѓу врсници, во истите форми, може да биде како социјално исклучување, тоа преведено во виртуелниот свет, значи исклучување од мрежи, игнорирање од комуникација, исмевање со некакви забелешки. Пред некое време, двајца мои другари почнаа да спамаат вулгарни навредливи пораки на мојот Viber. Тие почнуваат да ми спамаат многу пораки повторно такви вулгарни и навредливи и татко ми се чудеше зашто телефонот ми добиваше толку нов нотификации. Пробував да одговорам, но не можев бидејќи тие беа двајца, јас седам. Немав шанса да се одбранам од тие работеше беш во за мене. Во некои случаи, поради осаменост и изолираност, односно ограничени контакти, децата можат да станат жртви на предатори, кои се обидуваат да остварат некаква корист во смисла на поврзување со децата за да дојдат до нивни фотографии или снимки или друг експлицитен материјал, како и воспоставување онлайн комуникација и создавање услови за понатамошна сексуална злоупотреба, така наречен груминг. Она што е исто така предност под наводници на дигиталното насилство е што им овозможува на
возрастните предатори, особено за сексуалните демначи, ќе ги речам, да имаат достап до голем број потенцијални жртви. Имаат развиени начини како да ги стапат во контакт со нив, како да ги изнудат на однесувања кои што потоа ќе им нанесат ним штета. Кога насилството се случува онлайн, лицето кое е нападнато се чувствува како да го напаѓаат од секаде, па дури и дома. Се чувствува како да е заглавен во стапица од која не може да излезе. Доколку детето искуси онлайн насилство, истото може да се манифестира на неколку, мислам да се манифестира на неколку начини, да има последици сето тоа. Може да има последици од на ментално ниво, на емоционално и на физичко ниво. И со други зборови, конкретно може да има чувство на лутина, чувство на срам, чувство на страв. И како што спомена, физички последици кои што ќе резултираат со психосоматски заболувања, како што се болки во градите, болки во стомакот, главоболки и така натаму. Дигиталното насилство кај нападнатата личност може да предизвика ментални, емоционални па дури и физички ефекти. Малтретирањето може да предизвика депресија па дури и самоубиствени мисли кај децата. Ова насилство е вид на насилство кое се повеќе ги засега учениците и наставниците, а постои недоволна информираност и умешност за справување со него. Доколку кај детето се забележи било каква промена во однесувањето или воопшто во физичкиот изглед, родителот конкретно пожелно да не ја игнорира таа промена, односно да се обиде да дознае што се крие позади таа промена. Конкретно, кога станува збор за ваков вид на насилство, самите жртви чувствуваат срам и страф да го споделат тоа и многу и во поредки ситуации се споделува. Меѓутоа, постојат многу начини, показатели кои што би помогнале на самите родители, односно на лицето кое што ќе ја примети промената, ќе помогнат при откривање дали станува збор за нешто посериозно. Тоа може да биде промени во однесувањето дома, потиштеност, плачливост, раздразливост, исто така кошмари може да доживува детето, да биде повлечено, да нема апетит. Многу е битно да технологијата ја користиме во прав правец, но ние на некој начин како наставници им го овозможуваме тоа, но мислам дека треба да си помогнеме едни со други, кога им даваме да ја користат технологијата, конкретни линкови кои што би можеле, бидејќи на некој начин го злоупотребуваат. Но исто така треба повеќе да бидеме будни, не само како наставници, туку и како родители. Мислам дека некако ни е ставен акцентот во образовниот систем, се децата оставени на нас како наставници и ние се справуваме со проблемите што они ги имаат и семејно од дома. И оттаму, од семејството се пренесуваат во училиштето, доаѓаат различни типови на деца, во кои што доаѓаат од различни средини, со различен начин на воспитание во поглед на користење на технологијата. Некои имаат многу поголеми познавања, некои имаат помалку познавање, едни со други си ги злоупотребуваат начините на комуникација и тогаш они ученици кои што се нема доволно самодоверба, веднаш паѓаат, се затвараат и почнува овој процес на анксиозност и напаѓање и тековно што ни следуваат. Ние како наставници веднаш ни се рефлектира на часовите. Наместо да држиме настава, да држиме да предаваме, ние се занимаваме со проблеми од овој тип емоционално каде што опаѓаат. Жртвите секогаш имаат чувство на вина дека нешто сами придонеле тоа да им се случи и ако не се чувствуваат безбедно, нема да кажат, а кога нема да кажат, се одлегува проблемот и се вршиме во круг. Секогаш кога имаме ваков случај, односно кога некое лице, односно граѓанин е жртва на вакво насилство, секогаш случајот мора да се пријави во најблиската полициска станица. Кога ќе се пријави случајот, сразмерно на тоа на делото, фактички се одредува кој сектор од Бирото за јавна безбедност ќе постапува. Битно е дека за секој случај што ќе биде пријавен се преземаат соодветни мерки за тој да биде расчистен и сторителот на тоа дело да биде санкциониран. Законите против насилството, а особено против онлайн насилството, се прилично нови и се уште не се донесени во сите земји. Затоа голем број земји, а меѓу нив и Македонија, мора да се подпираат на други закони, како што се оние наменети за заштита на децата од сите облици на насилство и дискриминација, вклучувајќи и криминал на интернет, киберкриминал. Меѓаше, детската амбасада Меѓаше е членка на една глобална мрежа, која што се вика ЕКПАТ,
чија што цел е борба против сексуалната експлоатација и злоупотреба на децата. И уште пред неколку години заедно со УНИЦЕФ, со истражувачката канцеларија на УНИЦЕФ Иноченти и со Интерпол, овие три институции започнале проект кој што се вика Disrupting Harm, или тоа во превод би дошло прекинување на штетата, на повредата, запирање. Со тоа што прават прво почнале со Азија и со Африка, а веќе во втора фаза сега што почна пред нова година, влеговме ние како медијаши во делот на се прават различни истражувања, значи се прави и анализа на законската рамка на институциите кои што работат во заштита на сексуалната злоупотреба и било какво насилство на децата, вклучително и дигиталната сфера. Но прават и истражување, верувам дека ќе се прави и во оваа фаза такво истражување. Во минатата имаше истражување во неколку земји од Азија и од Африка, во кои што се правени интервјуа, разговори со деца кои што биле жртви на ваков вид насилство, дигитално, онлайн сексуално насилство. И се многу, сега да не раскажувам за тој проект, меѓутоа има многу добри сознанија кои што може да ги искористат и при креирање на политики државите и се подготвуваат такви извештаи на ниво на држави. Во земјите кои имаат посебни закони за онлайн насилство, постапувањето онлайн со кое намерно се предизвикува сериозно емоционално вознемирување се смета за кривично дело. Во некои други земји, жртвите на онлайн насилството може да побараат заштита, забрана на комуникацијата од одредено лице и ограничување на употребата на електронските уреди од тоа лице за онлайн насилство, привремено или трајно. Еве, ја користам оваа прилика да апелирам до граѓаните да ги преуваат делата, затоа што, за жал, поради срам или поради некои други причини, дел од жртвите не ги преуваат овие кривични дела. Мора да биде пријавена во Министерството за внатрешни работи, за да можеме да го санкционираме насилникот, кој што го врши тоа кривично дело. Во однос на овие обуки се зборуваше и за упатството кое што го изготви Бирото за развој на образование, тоа го донесе Министерот за образование и наука, и тоа е упатство за постапката за пријавување и заштита на дете жртва од која било форма на насилство, злоупотреба и занемарување. И во однос на ова упатство, исто така е средство кое што може да им помогне на наставниците и стручните соработници, бидејќи во рамките на ово упатство има конкретни чекори како треба да се постапува при појава на било како вид на насилство, вклучувајќи го и дигиталното насилство. Никогаш не можеме да ги заштитиме малолетниците 100% од ризикот во комуникацијата на социјалните мрежи, поради што е многу важна и медиумската и дигиталната писменост, бидејќи така тие ги дознаваат последиците од неконтролираната употреба на социјалните мрежи. Превенцијата од дигитално насилство е успешна доколку децата се научат да бидат свесни за дигиталното насилство, да не бидат пасивни наблюдувачи на дигиталното насилство и да не молчат. Потребно е истото да го пријават и да реагираат, да си помагаат меѓусебно за подобро снаоѓање на интернет, да бидат солидарни, бидејќи така ќе зголемат собствената безбедност, а интернетот ќе биде подобро место за користење. Да превземат одговорност за своите постапки, да се однесуваат доследно и да покажат други вредности. Да знаат кому да се обратат доколку бидат дигитално нападнати, навредени или вознемирени. Да се охрабрат да разговараат со наставниците, родителите или други возрастни лица за сите дилеми околу интернет содржините, а особено за дигиталното насилство. Користењето на дигиталните алатки и интернетот мора да биде разумно и одговорно. Децата не секогаш знаат да ги препознаат проблемите во кои можат да бидат вовлечени. Токму и затоа родителите и наставниците мора да разговараат со децата за сите проблеми, со цел да спречат децата да станат жртви на предатори и други дигитални насилници. Веруваме дека поуките кои ги донесовме денес ќе бидат од корист. Довидување до следната приказна.